civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Поздрав, почитувани. Денеска по повод меѓународниот ден на мирот, 21 септември, ќе одржиме дебатата на тема преку почитување на различностите до недискриминација. Како што веројатно знаете, ние веќе долго време ја правиме кампањата, ја спроведуваме кампањата за почитување на различностите, бидејќи нели живееме во едно мултикултурно општество каде што се вплетуваат и се вкрстуваат разни култури, вери и етнички заедници. Денеска тема на оваа наша средба ќе биде како да се спречи дискриминацијата кон различните групи, како до подобри практики, како на кој начин да се препознаеме меѓу себе, значи да си ги препознаеме различностите и преку тоа да се спроведат или да се препорачат нови практики. Со нас денеска ќе бидат одговорната уредничка на списанието Лице в лице Маја Раванска и Гудзим Нухиу, активист кој што малку подоцна ќе ни се вклучи преку платформата Zoom. Добре дојде, Маја. Добре ве најдов. Вие сте главна одговорна уредничка на списанието Лице в лице. И како што веројатно цела публика знае, тоа списание се дели така, улично списание го викаат. Улично списание, да. Точно. Оваа година одбележуваме 9 години од постоењето на Лице в лице. Единствено улично списание за одржлив развој во земјава, инаку членка на меѓународна мрежа на улични списанија. Постоиме од 2012 година, криваме јавна свест на повеќе прашања и истовремено ја задржуваме мисијата за зајакнување ранливи сограѓани, кои што се вклучени како продавачи на списанието. Преку нивниот ангажман во Лице в лице, во суштина работиме на работна интеграција на ранливи сограѓани. Тие се вклучени како продавачи, го продаваат списанието, заработуваат половина од продажната цена и истовремено со нив се дел од низа обуки и менторирање на специјално дизајнирана менторска програма, социјално менторство, која што треба да ги подготви за пазар на труд. Како ги одбирате? Дали ви се таргет групата, како ја одбирате? Дали тие самите ви пристапуваат, дали ве познаваат или вие имате некаков ваш механизам како тоа го правите? Така, има правила и практики, низ годиниве нели усвојувавме и нови начини. Најчесто работиме со партнерски организации. Така во сегашната мрежа има 9 партнерски организации кои што се во 6 градови во земјава. Тие директно работат со ранливи сограѓани, значи еден дел работат со лица со попреченост, друг дел работат со бездомни луѓе. Понатака имаме и со поранешни младенци од улица. Имавме еден период и со самохрани родители склучено такви партнерства и продолжува понатака да работи на овој начин, веќе мрежа на партнерски организации на Лице в лице. Некогаш се случува и нас да ни приоѓаат во организацијата. Некои се директно ангажирани преку Паблик, организацијата која што е издавач на списанието. Меѓутоа најголемиот дел е сепак затоа што во суштина станува збор за партнерства со кои што заеднички работиме на работната интеграција. Мислам дека таа ваша таргет група на тие лица загрозени, нели, ранливи лица, се на многу начини дискриминирани. Како постапувате со тоа? Како ја детектирате дискриминираноста и како постапувате по тоа после? Дали институционално одите ли? Да, ние не сме во тој дел немаме механизми, да кажам, во склоп на Паблик, меѓутоа се работуваме со други организации кои што обезбедуваат и правна поддршка каде што е потребно. Интересно е што најчесто нашите продавачи не ја препознаваат во суштина дискриминацијата, значи не знаат дека се дискриминирани, но знаат дека чувствуваат дека се на некој начин обесправени.
има еден таков момент кај нив кога ќе им се случи нешто такво, знаат да ни кажат така, низ муабет. Не да ни се јават специјално за тоа. И тоа е еден сигурен показател за тоа колку ние како општество сме зрели прво да ја препознаеме дискриминација, да понатака и да делуваме на начин да ја спречуваме. Фактички навикнати се со тој начин на живот, така што длабоко во себе знаат кога се дискриминирани, но можеби заради начинот на животот не можат ни да ја изразат, не можат ни секогаш и да почувствуваат како таква, да артикулираат на начин како што би требало, нели? Меѓутоа работата низ годиниве со нив сериозно ги зајакна, особено еден голем дел од нив кои што беа најизложени, некако беа најчесто низ улиците. Тие многу добро знаат да изреагираат и да препознаат и дури да ни кажат. И некогаш ние и нашите активности ги темелиме многу често, ги темелиме врз основа на тоа што го добиваме од нив како фидбек од терен. Така и ќе споменам во овој разговор, верувам ќе имаме можност да споменам за како зборуваме за лицата кои што немаат матичен број преку случајот на нашиот продавач Валентин, кој што се соочува со ваков предизвик, заедно со уште огромна бројка на луѓе низ нашава земја кои што немаат матичен број. Понатаму како се дискриминираат лица со попреченост, односно како се однесуваме кон нив, со кои зборови ги нарекуваме при онака некој неформален разговор дури. Колку е тоа навидум бенигно, но во суштина какви проблеми носи во општеството. Дали се приклучи Гудзим, нашиот втор панелист? Да го поздравиме ако е тука. Здраво, Гудзим. Како си? Супер, хвала ви за поканата. Ти благодарам што се приклучи. Ние со Маја малку поразговаравме, ќе те уведам и тебе сега во разговорот да те слушнеме. Тебе денеска те представивме како активист. И како што знаеш, темата е преку почитување на различностите до недискриминација. Каде ти се пронаоѓаш во почитувањето на различностите? Дали ги почитуваш, дали те почитуваат некаде кога си различен и дали се чувствуваш дискриминиран или нешто околу тоа? Да, добро. Мојата реалност, откога сум живеел во зграда каде сме имале неколку националности. Сме имале албанци, македонци нормално, но сме имали бошњаци, сме имали срби, сме имали хрвати и македонци, муслимани или трбеши, како ги викам, или се само така се чувствуваат и буквално не сум имал проблем во тоа да се дружам или да тераме некој соживот во тоа што за нас било најголемата, да кажеме, институција или најважната институција, нашиот дом. Сме се почитувале секогаш со комшиите и без разлика од која вера или која нација доаѓаат. Но секогаш кога јас зборувам дека сега активист, многу ретко се бори за човекови права и се трудиш цело време да бидеш во влечките на некој друг и да видиш како тоа се дешава и да израснеме чувство на емпатија. Јас долго време, цело време сум кажал дека не сум бил дискриминиран, но секогаш додадав и тоа дека можеби тоа што јас не сум бил дискриминиран, без разлика на моите идентитети, не значи дека некој друг со сличен идентитет не бил дискриминиран или нешто слично. Но мене ми се деси нешто на работа и тоа ми беше шок. Јас доживевав така видлива дискриминација, ма многу тивка, многу фина, да кажеме, што мене после тоа ми направи доволно проблеми и во
работата и во начинот на кој се однесував и во моето секојдневие во таа просторија. Моја директорка, бивша, нормално ми кажа дека многу бев смешен кога го погрешив еден збор кога јас зборував на македонски. Јас се обидувам и јас тоа не го сфатив како не знаев како да реагирам на тоа, да кажам да се извинувам дека не го зборувам македонскиот јазик како што треба, да и кажам дека добро ти не знаеш ништо од мојот мајчин јазик, не познаваш ниту еден збор, а јас можам слободно да формулирам самостојни реченици. Не знаев како, искрено јас не знаев да реагирам на тој момент, не знаев ни како да и се обраќам. Буквално застанав. И во моето подсвест мислев дека можеби многу полесно ќе ми бешеше ако ќе ме навреди со некоја од фамозните поетникум или нешто слично, доколку вака на овој начин да изразна нешто што мене искрено после тоа ме болеше. И дознав дека тој беше еден момент кога јас дознав дека има различни видови на дискриминација, но ја почувствуваш во твојата кожа и е така една реченица што може целата твоја слика, целиот твој труд, сето тоа ти што го правиш, ти го спорува затоа што ти не се чувствуваш веќе и не знаеш никако, не се чувствуваш доволно, не знам како да го опишувам тоа чувство што ми доаѓа, можеби затоа што не го зборам македонскиот како што треба или како што некој сака, но искрено мене ми беше многу тешко да го прифатам тоа. Истото од многу од други сеќавања, од други димензии на разговорот за дискриминација, знаеме каде живееме, знаеме што правиме, знаеме која е реалноста околу нас и многу тешко мене ми е многу тешко да ја прифаќам. Мене тоа што се не само да имаме поранливи категории со дискриминација, имаме и тоа се прави институционално, се прави пред очите на сите и ние понекогаш така ради реда реагираме, но мислам дека не е доволна реакцијата што ја правиме. Јас искрено многу се радувам што Маја, гостинката и лице в лице донеле некој нов стандард на тоа како да се вклучат особено децата роми или младите роми во нашето секојдневие, да кажам, и да се изработат нешто од тоа што го прават. Јас сум редовен читател на лице в лице и ми се допаѓа работата што ја прават и нашле начин како тие млади што, како што кажаме, немаат ни матичен број, немаат ни буквално се изфрлени надвор од вратите на институциите, да имат можност да бидат дел од системот. Фала ти, Гудзи, многу ти благодарам. Значи, стои си тука, уште еднаш ќе те приклучиме. Ќе се вратам на Маја сега. Гудзи ми рече дека значи ги именува ранливите лица со кои што вие работите или имате партнерство како група на деца роми. Веројатно имате и други, не само роми. Тоа некако е кај нас како по дефиниција, ако е од ранлива категорија, мора да биде ром. Бидејќи нели повеќето живеат во субстандардни услови, да. Јас мислам дека имате и од други заедници деца што се ранливи, млади нели повеќе и така. Би те прашала дали некој да ни го раскаже случајот на Валентин. Така. Да. Прво, само да нагласам тоа дека лице в лице не работи со деца, работи со младинци, значи мора да имаат над 16 години.
Сите се веќе над 17-18, најмладиот ни е. Имате ли граница горна? 17 години, не. Горна Не, граница значи од. немаме, да, има највозрастниот е некаде околу 60 години. Продава зборувам на списанието. Работата е во тоа што ние се обидуваме да ја кренеме свеста, иако делуваме со партнерски организации, ја гледаме целата наша публика како партнер во овие процеси. И баш го спомна тој дел Гузим, јас не сакам да живеам во ваква реалност, не се пронаоѓам во оваа реалност. Мислам дека сите што сме со лице в лице, нели, вклучувајќи ве и вас, затоа што нели во овој дел може и да исто работуваме, и Гузим, затоа што и ние бил исто работник и тој, гледаме дека има начини како да го смениме тоа и да луваме во таа насока, не само да констатираме дека реалноста не ни се допаѓа, дека се дискриминирани луѓето, дека не им се дадени еднакви можности, дека не е постигната на правичност која што му е потребна на едно општество да биде зрело и да чекори напред. Дали комуницирате со институциите? Еве сега имаме и комисија за дискриминација, има агенција, има неколку институции. Дали соработувате со нив? Дали имате потребната поддршка? Вообичаено сега дека што сме се обратиле сме наоѓале на разбирање и самите институции се составени од луѓе, така сите ние сме дел од некакви институции. Секаде таму има луѓе и кои што разбираат и кои што сакаат да направат нешто. На никого не му одговара ваква ситуација каква што имаме на полето на дискриминацијата и неразбирањето на различностите и знаеме кое е решението. Зошто да не делуваме во таа насока? Затоа што сме мрзливи, затоа што сакаме полесно да го впериме прстот кон некого отколку нели ние да си засукаме ракавите и да си направиме нешто. И па лице в лице прави, се надеваме дека прави, затоа што еве менува многу процеси во нашето општество полека, бавно, да, сето тоа бавно се прави и не би ги зела заслугите исклучиво за лице в лице, туку ја често сакаме да кажеме дека тоа е една заедница на граѓани освестени кои што сакаат да придонесат секој на свој начин, нели. Случајот со Валентин изминатиот период многу често го комунициравме, бидејќи и последно што излегува, знаеме дека решението за пандемијата се вакцините и дека секој освестен граѓанин треба да се вакцинира за да можеме да ставиме нели крај на пандемијата, но што е со случајот со Валентин? Тој не може да се вакцинира воопшто. И не само Валентин. И не само Валентин, меѓутоа преку него зборуваме за целата една заедница на луѓе без матичен број. Зошто тој да не може да ги добие тие нели еднакви шанси за здравје и нормален живот како сите останати? Здравствена заштита еднаква како се. Зошто за никого е мајка, за никого маќа, така државата или системот и како тоа да го смениме? Многу ентитети се вклучени во приказната на Валентин и доаѓаме до еден заклучок дека тромиот механизам на институциите мора граѓаните да го туркаат. Да, мора да го тргнат граѓаните, бидејќи институцијата сама по себе можеби ништо никогаш нема да направи, затоа што нели тоа во нека дупка во законот таму не пишува дека мора тоа да го направи. Верувам дека многу скоро ќе добие разрешница овој случај. Знам дека со него работи социјална менторка од Паблик, работи Сдруженијето млади правници во делот на поддршка за правна помош и верувам дека ќе може да се најде решение, особено затоа што тој ги има потребните документи за да го реши нели тоа. Да, а дали во случајот со Валентин дали работат само граѓански организации или и државните институции кои што сепак имаат некаква надлежност тоа да го прават, како што е Министерството за социјална, така, МВР вклучено во МВР и други, вклучени се така? Институцијата за издавање матични книги, така да. Вклучени се и веќе се водат постапки, се разрешува, да кажам, верувам дека ќе се разреши. Колку трае процесот? Еве само за Валентин е подавач од прилика некои 3 години кај нас и многу пред тоа биле свесни организацијата каде што е нели матичен корисник тој, многу пред тоа биле свесни затоа што цела една заедница на соседство од кај него немаат матичен број. Тоа било затоа што неговите родители и нивните родители нели ја немале таа свесност дека треба да ги пријава децата и така натака. Едноставно меѓутоа и тие подлегнале на некакви дискриминаторски практики и на институции, и на граѓани, и на незнаење. И тука системот потфрлил
во делот на образованието и кај нив. И не постојат во системот, Не постојат. Тоа се туркани с генерации. И тој проблем е генерацијски проблем кој што нели мора да го запреме. Да видиме. Останува навистина не е убаво да кажем дека не знаеме што ќе се случи, можам да кажам само дека веруваме дека ќе се надминува бидејќи е навистина 21 век. Гудзим, тука ли е Гудзим уште? Не го гледам, да. Да, Гудзим. Гудзим, што имаш ти, например, да им порачаш и на институциите, но повеќето на општеството, бидејќи членови од општеството работат во институциите исто. Значи треба прво да си свесен, самосвесен и свесен за различностите околу себе, така, за да кога ќе работиш во една таква институција, како што ги спомнавме, освен задача, нели, работна да ти биде и лична заложба. Што имаш да порачаш или нешто околу тоа? Позитивно нешто, што треба да направат тие ентитети? Сегогаш кога зборуваме за мултикултурата и нашето општество и тоа како се дефинираме, како се чувствуваме, како се идентификуваме ние како членови на ова општество, јас цело време сакам да зборувам за работите што нас не спојат. Ако ние ќе направиме рамка на тоа или да гледаме што не спојува и што не спојува, или кои се нашите различности, ние ќе видиме дека имаме многу поголеми работи што нас не спојат. Не спојат борбата против подемократски институции, не спои начинот на кој живееме, не спои истата држава, не спои истите проблеми што ги имаме, не спои битката за корупција, не спои буквално имаме листата на работи што не спојат е многу поголема за да се замараме со тоа која вера е, каков тена кожа има, или од каде доаѓа, или како се вика, или слично. Затоа, пред се, кој и да сме луѓе и ништо што нас не идентификува како луѓе, без разлика дали е тоа националност, сексуална ориентација или било што, не може да биде причина за дискриминација. Ние сме сите исти, ние треба да бидеме сите исти пред закон, ние треба да бидеме сите исти пред институциите и да добиваме исти услуги како што добиваат без разлика, како што треба да биде така и да добиваат сите. Затоа цело време не сакам различностите се нешто од најубавите нешта од нашето општество и колку многу сме и колку многу работи има, но сите други битки ги правиме заедно. Ги правиме без разлика на тоа дали јас ќе славам Бајрам или друг ќе слави Великден. Да, значи различностите не треба да бидат пречка за еднаквост на сите граѓани, така, во сите сфери на животот. Фала ти, Гудзим. Маја, ти, мислам, вие ја имате пораката со тоа што ја работите, вашата порака е многу јасна, но една лична вака порака да ни биде, да си ја ставиме како така, хайлайт на панелот. Често лице в лице кога зборува за тоа дека е потребно многу да се слушаме. Слушањето е една вештина, можеби клучна во 21 век, затоа што навистина не се слушаме меѓу себе, туку слушаме до на ниво нели докаде што ни е се познато. Сето тоа што ни е ново, некако имаме тенденција да го отфрлиме. Во однос на еднаквоста, можеби би било добро да го отвориме тука и концептот на еднаквоста и праведноста. Значи, правичноста. Значи, equality and equity го имаат, нели, во англискиот јазик, кај нас е малку потешко да се преведе, меѓутоа најблизок термин е можеби правичноста во овој контекст. Значи, не знам, да, можеби еднаквост е еден принцип, меѓутоа што ако сме сите еднакви, нели, задолжително е образованието, но што ако на некој дете треба да го пратиме во училиште, меѓутоа тоа немало што да јаде дента и претходниот ден немало. Дали тука станува збор за еднаквост? Затоа тој концепт на правичност и праведност е тука клучен.
и можеби многу повеќе треба да зборуваме на таа тема. На правичноста, да. Како е распределена? Многу добра илустрација има некаде на социјалните Точно, мрежи кружи со тоа скалите, со навсекаде, течињата. точно, баш Таква е шаблонска, меѓутоа многу отсликува со Отсликува правичноста. сериозно. Што ако си ги качил сите, кога едниот не може да гледа, бидејќи е Да, помал. постигната е еднаквост, меѓутоа дали тоа е праведно? Дали е тоа праведно, да. Точно. Мислам дека тој концепт ни недостасува како општество да го согледаме во суштина, нели, да реагираме на него. До институциите. Јас би сакала една порака до институциите, државните институции кои што некако како да чекаат од граѓанскиот сектор, од самите граѓани да ги потркуваат. Не би Добро рекла, е тоа, мислам, меѓутоа секако дека може Да. да стои таа, нели, забелешка и генерален Впечаток е тој, да, како функционираат институциите. Меѓутоа јас и ние како лице в лице секогаш тргнуваме од граѓанската одговорност. Свеста кај граѓанинот, што јас како граѓанин морам и треба да направам за да променам нешто. Не можам да чекам и да решам дека МВР треба да го реши тој проблем. Тоа не е моја работа, тоа е работа на пример сега на таа и таа институција. Ако гледам дека имам решение, ако гледам дека можам да придонесам кон нешто, треба сериозно да се заложам за тоа. Зашто што ако сите чекаме на некој друг, ништо нема да се промени никогаш, така? И некако мислам дека како општество можеби малку имаме, не малку, сериозна недоверба имаме кон институциите, тука спомна Гудзин, тука се и корупцијата и тие практики кои што нели се можеби чекори кон демократското општество кои што треба веќе да ги надминеме. Меѓутоа прво место ми е граѓанската одговорност и свесност. Да, Во значи секој личната, аспект. да, се сложувам, да, мислам дека и Гудзим се сложува личната свесност прво, па потоа се. Дали имаш да додадеш нешто, Гудзим, па ќе го затвориме полека панел. Да, има многу тоа што го кажа Маја за the skill of listening. Треба да бидеме многу повнимателни кога другите зборуваат, за да може да ги разбереме и полесно и да даваме придонес да го решаваме проблемот. До институциите, мислам дека треба да се работи во насока да се врати довербата до институциите. Ние не веруваме и за еден денеска требаше да одам да се пријавам за невработен и шетам цел 4 часа од еден шалтер на друг шалтер, од една институција на друга институција. И тоа ние одбиваме да бидеме дел од такви работи. Одбиваме само за тоа што не добиваме еднаков третман, не добиваме исти работи и тоа бирократија што се случува таму е преголема и е многу скапа. Е многу скапа за луѓето што знаеме на какви моменти живеат. Јас се согласувам тотално на тоа што го кажа Маја претходно и треба да не освен работата за еднакви права за сите, треба да видиме и што може да направиме повеќе за сите да добиваме не само ист третман од државата, но да добиваме и тие што имаат повеќе потреба да добиваат повеќе и ние што и другите што немаат повеќе потреба да добиваат помалку, но да бидеме сите во една линија и да дојдеме до тоа рамноправност. Ти благодарам, Гудзим. Маја, и тебе ти благодарам и благодарам на двајцата што дојдовте денеска тука, се приклучивте. Се надевам дека во иднина ќе имаме средби, но со многу поуспешни приказни. Вие веќе работите на тоа, Гудзим е исто така активист кој што работи на тие теми и па да се сретнеме и да разговараме на успешни приказни кои што ќе ги раскажете, ќе ги доживеете, ќе ги спроведете, ќе помагате на луѓето и да ни ги раскажете. Ви благодарам. Ви благодарам на вам. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.